krajnjenut preorod, opet im je Pandev Bregalnica, 0-0. Evo šansa za Škupi da stavi konačno točka, nova šansa za Georgijevski i ima penal. Ima penal Georgijevski, tamo Jusuf startuvaše na Георгијевски, кој што по облегувањето добива и жолт картон Јусуф. Тоа е и најмалку битно во оваа ситуација, да видиме, покажува дека бил надвор прекршок од Јусуф. Ке видиме што ќе покаже забавената снимка. Да го видиме сега овој момент. Георгијевски, не. Беше на линија и нешто малку повнатре, така да мислам дека е коректна оваа одлука на Штипскиот арбитер. Е, уште една штата ситуација. Пенал, шанса за зголемување на воството и за драгоцена победа, особено по киксот на Академија Пандев против Бригалница дома, кога Струмичине се уваат само еден бот. Нова шанса за Алварес од пенал. Има искуство со изведувањето на пенали Алварес во оваа ситуација. Но затоа нешто подосна. Да видиме дали Алварес ќе биде прецизен со Ефремов гол.